Поддршката меѓу искрени другари, не подразбира повод или резервираност. Ваков беше описот на фотографијата која ја објави една од главните актери во СРСМ Фросина Ременски пред 2 години, каде е насмевната и прегрната со првоосомничениот во рекет Боки 13. Таа е трајна, искрена и несебична во сите прилики. Искушенијата, лицемерието и сите други предизвици не прават похрабри, посмирени и поотворени за нови идеи, радости и битки. Искрената пријателка на Боки 13 денеска се најде во обвинителството за организиран криминал, каде 2,5 часа даваше исказ за аферата Рекет. Таа негираше било каква поврзаност со случајот. Ременски не одговори на прашањето дали како почестен претседател на Меѓународниот сојуз била запознаена со плановите и стратегиите на невладината организација. По ова прашање пратеничката рече дека се што знае за случајот го кажала на распитот пред обвинителката Вилма Русковска. Денеска бев повикана во јавното обвинителство како лице од кое што се взимаат одредени известувања, да дадам одговор на сите прашања кои што беа од интерес на јавното обвинителство за се што е поврзано со случајот, со Меѓународниот сојуз и немам друго што да додадам. Подпредседателката на Собранието, која во јавноста важи за блиска пријателка со Боки 13, истакна дека нејзиниот личен однос со првоосомничениот немал врска со тоа што се случува во аферата. Јас ти одговорам кратко на ова прашање, бидејќи овдека се зборува за конкретен кривично правен настан, не зборуваме за лични релации, ниту мои и ваши новинарке, како што не можам да кажувам ни за никакви други лични релации кои што не се во контекст на кривично-правниот настан кој што го истражува јавното обвинителство. Дали ќе се проширува листата на лица кои ќе даваат исказ пред Русковска не се знае. Но вчера на социјалните мрежи до вчерашниот генерален секретар на СРСМ Александар Кирацовски апелираше до обвинителството да ги повика сите оние кои имаат фотографии со Јовановски, за да се намалат сите шпекулации во јавноста. Досега на распит беа повикани обвинителите од СЈО Лила Стафанова, Бурим Рустими, Катица Јанева, Јосиповска, како и Лила Филиповска и Силјан Мицевски.